Повеќе од 3 часа претседателот на Судскиот совет Зоран Караџовски даваше исказ во обвинителството за организиран криминал и корупција. Тој, според нашите информации, беше повикан да одговори зошто и со кое образложение се доделија додатоци на плата од 35% на членовите на Судскиот совет, но Караџовски не сакаше да открива детали. Кој ве информира дека сум бил таму? Не, јас ве прашувам сега. Службени обврски имав тука, да. Право ние на информирање да не информира. Добро. Службени обврски имав во оваа зграда. Во врска со што? Не можам да ви кажам сега. Дали станува збор за доделувањето на надоместок со 35%? Не, не можам да кажам сега. Одлуката за надоместоците за тие 3 месеци, одлуката дека се обезбедени средства и решенијата за исплата на додатоци на плата ги потпишав јас. А за мене, мојот заменик. А тоа согласно закон? Нормално. Караџовски тврди дека министерката за правда Рената Десковска била поканета и на седницата кога членовите на Судскиот совет си ги доделиле додатоците на платите, но вели дека само еден министер присуствувал на седниците, откако е назначен за прв човек на советот. Токму министерката Десковска додатоците на платите ги оцени како скандалозни и негодуваше дека не била поканета на седницата во Судскиот совет, која има право на глас во Буџетскиот совет, каде Караџовски е претседател. Обвинителството лани во декември оформи предмет под опрен глас за да истражува евентуална кривична одговорност за злоупотреба на службена положба и овластување и нанесена штета на државниот буџет. За исплатата на додатоците тогаш од обвинителството посочија дека не се пропишани со Законот за плати на членовите на Судскиот совет. Ова тело ги именува и разрешува судиите.